Не е едноставно да се соопшти односот кон поезијата, своето искуство во неа и сознанијата до кои се дошло. Но, со оглед на тоа дека подолго време пишувам, да се обидам дел од тие сознанија да ги соопштам. Прво, мислам дека поетот е соочен кога се соочува со својата материја, со едно повторување на нештата, на појавите, на темите, на мотивите, на инспирацијата што поезијата и поетите ги следат со векови. Прашањето е тука суштествено, за да се објасни себе си во поезијата, поетот треба да воспостави свој однос кон неа, свој собствен, автентичен пристап, да ни го открие неговото доживување на тие исти нешта, како да се нови и како првпат да се среќаваме со нив, да ни го открие својот сензибилитет, значи своето чувствување на светот. Второ е прашањето на јазикот. Поетот пишува со јазикот на својата средина, со јазикот со кој пишуваат сите. Меѓутоа, тој би морал во тој јазик да ја најде својата личност, да го најде својот збор, да го најде својот израз, да го најде својот стил, значи на тој заеднички јазик да му даде свој личен печат. Еден печат по кој ќе може да се идентификуваат и тој и неговата поезија. И трето е прашањето на односот на поетот кон своето време и кон својата средина. Пишувајќи, тој постојано се соочува со ова прашање, со овој проблем. Дури и кога е најхерметична поезијата, дури кога е најзатворена во себе, таа ја постигнува таа комуникација и поетот е постојано во еден монолог со своето време или во еден диалог со него и од содржината на своето доживување, од содржината на своите идеи, на своите мисли, што ги соопштува во својата песна, зависи степента на комуницирањето и со своето време, и со времето кое неговата песна сака да го навести. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот, тој далечен и наслутен шум на заборавениот говор. Тропаат безпрекин сами пред затворените прозорци, изгубено тропаат со нозете тапи без поткови, ти земјо од тебе лизгава и масна земјо мирна, тропаат темно измешани. Каде пред оваа маса, пред овој памучен хоризонт без линии, пред ова темно месо на земјата и ноќта, измешано длабоко месо и густо наеднаш, поплава на очите и на просторите смрт. Каде, о каде ти јас, ти море шумно и бескрајно, ти монотоно,
polе horizontalno umoreno, želno za ispraveno vetrovito razvedruvanje. Kade, o kade ti testo gusto na doždo ti zemjata, čoveku jas, kamenu voraceti i v oči tekal. Od kade, o kade doađaš ti poznata nezaboravna pesno, ti dete beznadežno, ti naivno, strelo, treviti ptico na kalta, suva i beskrajno vrvico niz doždot, vrvico srebrena igriva kamenjarko, kade me vodiš? Sekogaš naslutena vo vodite i mrakot, ti grivo blaga, grivo gruba, neravnodušno smela, sekoga žilavo meso na zemjate i noćta, grivo ostra sabio nemirna na videloto, posrebrenata vrvica na prostorot, kako zrak i kako svetkavica. Pa odnesi me, velam ti detstvo, odnesi me ti pesno starost večna i nezaboravna, ti najgolema iluzio bez metafora, prozoru nespretno otvoren grubo dlabok, za site bojina večnosta. Odnesi me niz ovoj dož, ti vrvico, za da me vratiš blaga v ovoj pristan mal, v ova nežno sedalo na sonot. Pristigat tromi, pristigat umorenite konji na prostorot, doždovi bledi, bespatni i nemi, pred jaslite na mojte dlanovi na prozorot. Hrano, velam, hranete se ispoteni i vlažni od topla parea što se cedi od kolkovite na noćta. Igrivo zanjiskajte da vrisneš, skokni ti ptico su zaboravenite krila, koz jonoga tančarko kobilo preumorena, preko ovoj prozorec da skokne me zajedno, i vonego pak, i sekogaš bez zapiranje, pose nestata vedrina na prostorot. Ti si mi to jezero, toj cvet od vodi i nebo, dlapkovo snagata na poleto, pticovo pregrabot na ridot. Ti li si toa staro, toa sonce, toj zbor od breg do breg, od bran do bran što mi ide. Te baram dolgo jezero, no kade si mi ti, vo okotu na branot, vo grloto na kamenot, pritajena rosa vrst dlankata na planinite, glas odamne izgovoren vo pepelka na vodite.
Ti езеро си стройно, сјајно, крзно од куна. Волчи заб, лист од јасика, блеење на звона. Ти езеро си починка и буна во 300 руна, кога со снагата од дуња ке те оплоди она. Но никогаш не си ми тука. Ти карпо растопена, од окото на сонцето, од издивот на ветрот, ти живо сребро на незбиднатите лета, ти окосено сено, ти булко, ти цветање од пена. Ти си ми езеро икона одамна што се роди, од палетата на сонцето, од усните на некој монах. Ти војник 7-годишен, ти печалба си гробна, ти невеста, ти чекање, ти вечно венење во нас. Ти си ми тоа езеро. Ти си ми тоа сега. Легната во тревите, во цветот врз карпата чедна, но брано твој е птица без сенката што лета и веќе се пена и божило и ветар. И секогаш си езеро. Тука си, а вечно те нема. Со еден брег, со круг, со обрач очите што ми ги стега. Врз еден врв, во едно дно, во една грмушка од која зверката тајно постојано ми бега. Ти си ми тоа езеро, таа убавина и жена. Песочно пладни. Јарбол со заборавени крила. Мислам дека си присутна. Но брегот полн е со пена, како да не си езеро, како да не си ни била. А сепак, ти си езеро издлапена тагово поле, преграбу на ридовите, сонце постојано само, со еден брег, со еден обрач, со само еден поглед кон себе си загледано, како каменот, како пламенот. Има еден дален предел во кој тревата прилега на камен, а каменот на птица. Летната од седалото на сонот не се препознава себе си. Меѓу крилјата, сеното и мириса. Каменот се претвора во птица, птицата во камен, дождот тагува. И има една куќа надалеку, изградена од треви, птици и камења, во која живее семејството на ветерот, во постојана обземеност на ноќните разговори. Тајната месецот им ја знае, но тој е премачкан со жол туткал од коските на ридиштата и зелен фосфор на долгите полиња и молчи. Еден убав предел, како и сето камење. О, ти што постоиш само ако ти постои мракот, чедо на темнината, на тишината, на нежниот ветер врз успиените треви. Ти што само молкот на каменот те препознава, каде талкаш ни својот бавен кошмар, како ни стреската на светот, кои темни места се напињаш да ми ги осветлиш, кога со светлоста своја потемни темни ми сееш.
Тебе те создава слепата темнина на ноќта, на будниот кремен на тишината што се препнува. Прекрасна љубов на мигов, озрачено љубопитство, судбино на кусовечната убавина, виделино на вековите пред моите разбудени очи, чудесна смисло на светлината, од светлина само што умира и што живее додека и живее ноќта, додека ја обвива темнината. Влегов во кругот од неговата внатрешна страна. Круг вон кругот, круг во кругот, додека времето е рони својата карпа од време. Како цвет што паѓа од сина несоница, каменот како што ита по својата исплашена сенка, како водата ведра врз дланката на сонцето. Кругот се отвора бавно за нови кругови, дамнешни пейсажи на постојаната иднина. Во нив ме препознаваат моите бледи синкопи, залудно налактен на работ на хоризонтот. Влегов во кругот од неговата надворешна страна. Круг во кругот, круг вон кругот, во светла без патица. На мојата заборавена прашина, времето ја гради својата карпа од време.